24 анализа, добро вечер и добре дојдовте. Ревизија или преглед на досега сработеното од Охридскиот рамковен договор, што се готви во кујната на вице-премиерот за рамковен Муса Џафери со запршка на дипломатот Питер Фейт како владин проект. Се подготвували на мала врата федерализација на земјава и надграден и проширен рамковен договор или пак конечно се затвара поглавието Охридски договор со преглед на досега сработеното и спроведеното од него. Официализирање на албанскиот јазик, консенсуално одлучување е една од трите клучни државни функции резервирана за албанец. Ова се дел од приоритетите на ДОИ и на лидерот Али Ахмети, кои што тој веќе подолг период ги најавува како приоритети на неговата партија. Во наредниот период вели дека доколку не се исполнат, нема ДОИ да биде дел од следната влада кој да биде победникот во македонскиот блок, секако доколку ДОИ победи во албанскиот. Се најавува конференција на која што треба да присуствува и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан под покровителство на секретаријатот за рамковен договор, а би требало на таа конференција да се разговара за препораки кои што би биле заеднички од владата на Република Македонија. Што може да се очекува, кој е следниот чекор, кои се препораките кои што произлегува од дебатите зад затворени врати во клубот на пратениците. Да, ова се дел од прашањата за кои што вечерва ќе разговараме. Гости во 24 анализа се Алберт Буслио, кој што беше дел од најголем дел од дебатите во клубот на пратениците, и уредникот на Слободен печат и на Плюс Инфо Бранко Гировски, кој што напише една колумба со наслов "Ајде да зборуваме за федерализација, зошто да не", и предизвика голема бура во јавноста. Господин Гировски, добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер. Јас сум Душица Мрѓи и на почетокот пред да почнеме разговорот да кажам само дека беа поканети на оваа дебата и представници официјални од секретаријатот за Охридски рамковен договор, меѓутоа не дојдоа се со образложение дека имаат и други обврски. Господа, пред да започнеме со ова што ни е тема, најавата беше дека откако завршија дебатите во клубот на пратениците, за препораките требаше да одат на разговори кај четирите најголеми партии со медијаторот на Европската комисија Питер Ван Хауте кога ќе завршат медиумите. Ова го кажувам бидејќи медиумите се уште не се завршени и денеска она што е една од двете главни вести на денот е дека ВМРО ДПМН ги напушти преговорите за медиумите, па би сакала да почнеме токму со мала дигресија на темата вечерва. Господин Гировски, што значи тоа за преговорите? Па, тоа е сериозен удар во преговорите под услов да станува збор за една сериозна одлука на ВМРО ДПМН со подолгорочно значење, со подолгорочно траење. Но јас мислам дека станува збор слушно за една драмолетка која покажува големата нервоза во пропагандната машинерија на ВМРО ДПМН. Имено проценувам дека ќе се направат максимални обиди, се што е можно, секакви игри ќе се играат за власта да ја задржи контролата врз централните телевизии, врз националните телевизии, врз централните медиуми во земјата, затоа што мојата теза е дека клучниот проблем на Македонија, поврзано со изборниот процес, клучниот марифет со кој Никола Груевски ги добива изборите, не се, фалсификување лични карти, нерегуларности во текот на изборниот ден и такви работи, туку станува збор за една жестока пропаганда и за жестоки вложувања на огромни народни пари, кои не се всушност ни народни, доправа народ ги враќа тие се пари на странски банки и од домашните банки задолжувања, нели, долгови. И бидејќи тоа е есенцијата на техниката, на инженерингот, на изборниот инженеринг на оваа власт, тие жестоко ќе ги бранат своите позиции во медиумите. И јас мислам дека ова што денеска се одира како потек на барање на главните уредници на провладните телевизии и на еден дневен весник, мислам дека станува збор за одраз на една таква силна желба и нервоза.
Господина Муслиу, Ван Хаутте изјави пред малку дека очекува дека веќе утре ќе бидат надминати несогласувањата и партијата ВМРО ДПМН и преговарачите ќе се вратат на преговарачка маса. Ја би се согласил, ова е дел од фолклорот на кој ние навикнавме. Се излага, се влага, се дигаат тензии, а сите страни се свесни дека до договор мора да дојдат. Мислам дел од стратегијата преку вакви драматични потези е да се подобри можеби преговарачката позиција или евентуално да се некако оправдаат и пред своите луѓе кои ги притискаат. Значи тука до договор мора да дојде. Македонија помина потешки лични моменти во спроведувањето на Пржинскиот договор. Мислам дека овој сите страни се свесни дека мора да го надминат. Ја морам да изразам жал што во целиот овој процес новинарската фела не беше вклучена. Значи збориме за политички партии кои во секој случај во дел може би имаат и заеднички интерес, затоа што ние сме свесни дека од осамостојување до сега секогаш политичките партии се труделе да имат некоја надмоќ или контрола врз медиумите, не толку изразено колку што сега, а од друга страна тоа е тенденција и во Западот. Значи ни западен политичар не е имун по можност да има влијание врз некој медиум, така да новинарите не беа вклучени, цивилниот сектор беше многу малце вклучен, а ова е едно од круцијалните прашања за иднината. Ја не зборам само за изборите, зборам и постизборно, така да не можеше некои ставови и вон политичките партии да сериозно бидат вметнати во преговарачкиот процес. Значи сепак ќе завршат преговорите за медиумите, Апсолутно. па препораките од дебатите за рамковен ќе се силат кај Ван Хаутте. Господин Муслиу, како што напоминав, бевте во најголем дел вклучен во дебатите што се одвива зад затворени врати, јавноста беше исклучена. Кои се препораките? Федерализација Прво, не. Значи прво тие не беа затворени, туку беа затворени за медиуми. Значи беа вклучиви. Значи за јавноста по Chatham House моделот, за да можат луѓето слободно да се изразуваат, затоа што таму имаше и политичари и неполитичари и знаеме дека секогаш кога се присутни медиуми, политичарите се здравуваат, не може да се доизразат себе си и тоа е некоја практика што се користи. Во Македонија за жал се почесто и треба да се користи затоа што луѓето реално имаат проблем да се изразат така како што мислат. Второ, федерализацијата не била тема нит на разговори, нит на некои препораки, но не е тема од која ние треба да добиеме уплав. Едно развиено, здраво општество треба да збори за сите работи, да се кажат про и контра и за тоа да се дебатира. Така да уплавот од таа тема не ја разбирам, но со сигурност ви велам дека ниедна од препораките не го подразбира, Беше ли отворена на дебатите? Не беше затоа што таа тема, значи комплетниот назив е преглед на рамковниот договор од аспект на социјална кохезија. Значи, кај се дефектите, маните при имплементација на Охридскиот договор, чија тенденција или намера била да ги сплоти, да створи социјална кохезија и поголема, поширока кохезија помеѓу заедниците, а гледаме дека некои активности кои произлегуваат од обврските превземени со Охридскиот рамковен договор, па генерираат уште поголема поделба. Значи, еден од примерите можам да ви го кажам и тоа е со вработување преку секретаријатот. Значи, низ еден чин, чија намера при подпишувањето на Охридскиот рамковен договор била не да биде социјален вентил, туку да биде приближување на една заедница кон институциите, резултатот, бар според тоа што се зборува во јавноста, е дека имаме условно речено македонска страна која не е задоволна затоа што има неколку илјадници луѓе кои не работат да примаат плати, и од друга страна имате и незадоволни од таа, условно речено албанската страна, зошто им се даваат плати, а не им се овозможува да сработат нешто, затоа што се добива чувството дека се исклучуваат од институциите. Вакви дефекти има повеќе и дел од решенијата за вакви дефекти ќе бидат дел од предлозите кои ќе се промовираат на меѓународната конвенција, сигурно ќе бидат дел и од работата на Ван Хаутте, затоа што имплементацијата на рамковниот и меѓуетничките односи се дел и од Пржинскиот договор. Некоја препорака конкретно? Па не би ги кажал сега. Дел од нив протекува во јавноста. Па ја можам да ги коментирам, пошто се Chatham House не би било во ред ја да ги промовирам као нешто тие се тајни, него затоа што не сум ја тој што треба да укаже. Не се тие тајни препораки, не се толку драматични, нит па работи кои не може ова општество да ги спроведе и да ги абсорбира во меѓувреме.
Господин Гировски, целиот тој процес беше така завиен во јавност. Новинарите, односно медиумите, добивавме некои полувечни изјави, работиме за препораки за подобрување на децентрализацијата, на пример, бидејќи едната тема беше децентрализација. Што може да се очекува таа голема конференција што ја најавува Муса Џафери веќе неколку години? Питер Фейт доби негде 200.000 евра за 2 анализи, ревизија ли е, преглед ли е, политички маркетинг ли е или нешто сериозно се крчка за цедол? Не беше баш така завиено во магла, како што кажувате вие, туку обратно беше проследено со една пропагандистичка стрелба кон опозицијата и главниот спин, значи главната лага. Добре, мислам, магла беа реалните информации што доаѓаат од внатре. Па може би треба да бидат. Луѓето сакаат да разговараат на темата, да се затворат, да си поразговараат и да направат некој план. Можеме да им го ставиме тоа, зошто да не, тоа е видена технологија на донесување на политички одлуки. Но проблемот изби кога една од страните во тие разговори, а тоа е владеачката партија, ја ангажираше својата пропагандна машинерија за да го каже следниот спин. А тој гласеше вака. СДСМ, Заев, Фрчковски, Геровски, поименично спомнати ние, бараат федерализација на земјата и затоа ние сега мораме да правиме некоја конференција на која ќе ни бидат упатени директни предлози за федерализација. Тоа беше спинот. Тоа беше приказната. И тоа значи дека очигледно е дека кај барем еден од партнерите во таа приказна, еден од потенцијалните дебатери, нели, страните што ќе дебатираат за тие прашања, постои една сериозна нервоза од воопшто од разговор на таа тема. И јас препознавам дека тоа е ВМРО ДПМН, бидејќи од таму излезе спинот. Имам и објаснување зашто е тоа така. Тоа е логично објаснување затоа што позициите на оваа партија во однос на барањата на албанците, во однос на рамковниот договор, во однос на спроведувањето на овој договор со кој, нели, во 2001 година беше окончана една војна, нели, мала војна, ама доста валкана, секогаш позициите на таа страна биле шовинистички. Јас искрено сум го кажал повеќе пати тоа, никогаш не сум можел да разберам како политичките представници на албанците веќе еве 9-та година поред, 9-та година, значи од некаде од 2007 година, 8-9 година поред, директно преговараат, разговараат со тој партнер со, нели, отворени шовинистички позиции. Нели, ќе ве потсетам на бомбите сега, ги слушавме тие изрази, тоа е јасно. Јасно е која е таа емоција, која е таа позиција. Разговараат, понесуваат делат одговорност, го имплементираат договорот и сега одеднаш после 8-9 години ни текнуе, нешто не чини работа. Нешто е проблем овдека. Затоа можеби било навистина добро да партнерите ДУИ и ВМРО ДПМН претходно тие седнат да видат, да си ја споделат одговорноста за она што не е добро сработено, според оценка, нели, на дел од анализата и на граѓанството и така натаму, на граѓанството од албанска националност, посебно и да седнат, да изразговараат и без нервоза, да ни вриштат сега, да не го ја обвинуваат цела држава, цел свет дека им е виновен, дека нешто не сработиле како што треба. Дали им беше убаво кога ги делеа тендерите? Дали им беше арно кога, како да кажам, брца во медот? Арно им беше. Па сега, цена има сето тоа. Кога сте во власта, учествувате, како да кажам, на сите теми разговарате. И мора да разговарате. И мене не ми јасно зашто таа нервоза, зашто тој обид да се инсценира инцидент од една конференција за која дознавме после, ја организира владата на Република Македонија, ја плаќа владата Република Македонија со парите на даночните обврзници. И затоа спорав да им говорам, извини, тоа да го повторам и сега, луѓе, ако тие предлози на вистина содржат федерализација на земјата, значи ако се залага Албер, Питер Фейт, не знам кој тамо во документите напишале дека земјата треба да се федерализира, ако е така,
И ако не ви се допаѓа, дајте соочете се со ноторниот факт дека тоа го платиле граѓаните на Република Македонија. Да ночните обврзи се Република Македонија со своји пари, нашле таму некои во наводници нели битанги да ни ја растура државата и сега кога вие сватиле дека тоа го направиле, им ги дале пари и викаат еј кој е крив сега? Држте го лоповот. Не оди тоа така. Не оди тоа така. Мислите дека има подготвеност во било кој политички блок од македонска, условно, од македонска страна да зборува за федерализација? Душица, вие сте помлада од нас двајцата. Ние долго се знаеме. Во оваа држава, да ви кажам, за општественото уредување, за начинот на општественото уредување, се разговарало отворено не од 1990 година наваму, туку и претходно. Дури, веројатно, некој од повозрастните гледачи ќе се сети, овдека имаше една, како да кажем, слаба иницијатива, слаба во смисла на подршка меѓу народот, Македонија да биде кралство. Сериозно, во почетокот на 90-тите, Алберт се сети. И се пазете, тоа е легитимно прашање да разговараат луѓето како ќе уредат својата држава. Затоа напишам, јас сум спремен да разговарам на секоја тема. Па и да таа тема, зошто? Што е? Тоа е забрането ли? Како што не е легитимен аргументот. Да, вие потенцирате во дел од колумната дека нема подготвеност на македонската страна за разговор. Не, јас не јавен разговор. Во било кој блок од македонската страна. Јас потенцирам во мојата колумна дека како што е денеска поставена политичката дебата во Македонија, политичките партии, денеска нема подготвеност од нашите популистички политичари пред се во власта, а слободен сум да кажеме од опозицијата, да разговараат за било кое прашање што тие го сметаат чувствително и непопуларно, за да не дојдат во ситуација да бидат третирани со спинови како што јас бев третиран, па да нели да бидат фраери со флаери, нели, како јас, да пишува таму дека јас разградувам земјата, затоа што сум спремен со Алберт или со било кој да разговарам за тоа какво треба да биде уредувањето на оваа земја. Па тоа значи дека сме се довеле во една предполитичка состојба, во една состојба на една политичка нецивилизираност. Значи, пазете, пред 20 и кусор години ние бевме спремни за овие прашања, кога не се знаеше дали држава ќе опстане за 2 дена и дали ќе има нафта за до крајот на месецот. Тогаш бевме спремни да разговараме за овие прашања. Денеска, кога треба да имаме многу повеќе политичка култура, спремност, стаменост, способност, знаење, ние денеска велиме леле, ако некој спомне Ф од федерализација, ние треба веднаш да го стреламе и со тоа да ја затвориме темата, мислејќи дека така аргументирано ќе убиеме приказната. Не бива така. Тоа се викаат опасни мисли. Дури на една дебата ја чув констатацијата опасни мисли. Ние тоа го памтиме, ја и геројски од минатиот систем, таму имаше опасни мисли. Во едно демократско општество нема опасни мисли. Има опасни активности, акции, така натаму, а за све може да се разговара. Него можам да кажам, значи следот каков е на овој преглед. Прегледот е обврска која произлегла од анализа која направила владата на Република Македонија 2012 година за имплементација на Охридскиот рамковен договор. Ова е проект кој е произлезен од владата, значи конференцијата организира Министерството на дворешни работи во соработка со секретаријатот за имплементација на рамковниот договор. Таму ќе бидат представени некои препораки кои се меѓу така поприфатените и поглавните препораки кои може да бидат поинтересни. Например? Мислам, тоа нели организаторот треба да го каже. Ја можам да ти кажам за теми за кои се зборувало. Се зборувало за децентрализација. Не е случајно што децентрализацијата е во еден условно речено мировен договор, значи има причина зашто од 2001 децентрализацијата беше тема на Охридскиот рамковен договор, а тоа е намалување на арбитрарноста во одлучување на централната власт. Затоа и предвидена е во Охридскиот рамковен договор децентрализацијата, имаше за користење на јазици, за правична застапеност, имаше за помали заедници, имаше за дискриминација, значи имаше неколку теми и можам да ти кажам дека сите политички партии беа вклучени во процесот на разговори, на дебати. Затоа е Chatham House, за да никој не може да каже овој го рекол ова или овој го рекол она. Од друга страна беа вклучени неколку државни институции во смисла на поддршка на анализата и изнаоѓањето на дефектите во имплементацијата на рамковниот договор. Во првата или во втората? Од 200.000 евра или?
Та од првата. Сега не знам ја кој бил износот, знам дека конференцијата е под патронажа на Министерството на внатрешни работи. Да, и еврокомесарот Хан треба да дојде, барем така го најавува. Од фондовите се обезбедени од нашите странски партнери, значи затоа што нашите обично преземаат обврски, не сакаат да ги плаќаат осим тие што им одговараат, но во секој случај со прилична сигурност, бидејќи на повеќето тие состаноци сум бил, темата федерализација не била тема за која се разговарало. Не затоа што тоа се опасни мисли, него затоа што не била целта позади целиот овој преглед тоа да се анализира. Не дека тоа не може да излезе као тема, значи за тоа може да се разговара и може би некој ќе се разговара. Но во овој момент прегледот целта му беше таа да се установат дефектите, да се ускладат и со уставните решенија, има некои дефекти кои не се во склад со уставните решенија, например закон за користење јазици. И тие да се имплементираат. Амандманот 5 различно се чита. Тие да се значи се читаат различно, а устав не може устав различно да се чита. И па кај нас никогаш така договорите различно се читаат како ја би се сложил со Геровски дека можеби нашите политички елити нема спремност сега да разговараат за некои теми, но сум исто така прилично сигурен дека за многу теми они разговараат во отсуство на медиумите. Кратко, така да... колку ова може да биде протолкувано како политички маркетинг, како тоа што голем дел од аналитичарите го толкуваат така, овој обид на ДУИ како политички маркетинг. Сведоци сме на етнички теми, како сте бил да рейтинг во минатото помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ. Кале, инцидентите и така натаму имавме. Споменикот на цар Душан не ми текнуваат. Да беше анализа на имплементацијата на Охридскиот рамковен договор, можеби крајниот резултат ќе беше документ со кој владеачката ДУИ ќе се фалеше, а опозицијската ДПА ќе напаѓаше за имплементација или не имплементација. Значи целта на овој документ дали ќе се користи во пропагандни цели, кај нас све може да се искористи во пропагандни цели, дури и неактивноста или невклучувањето на некоја работа, кажав, значи не сме разговарале со Геровски за прегледот на Охридскиот рамковен договор, па од тоа направија голема фама. Кај нас све може да се искористи во политички цели, за спин, дури и погрешно да се имплементира. Дали тоа е главниот мотив, мене ми е поинтот? Според мене главниот мотив е реално да се најдат кај се дефектите. Тоа се бар јавно укажаните причини за правење на тој преглед. Кои се скриените мотиви за нив не можем да кажем затоа што не ги знам. Но знам дека главната цел, главната тенденција е таа да некои работи се поправат за да не се ствара негативно чувство имајќи двете страни од тоа или придобивка или штета. Ајде да зборуваме за федерализација, зашто да не беше насловот на вашата колумна, малку подетално околу ставовите, позициите, дали на Македонија сега и треба федерализација по рекламите. Пауза за реклами. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. İnternette araştırırken gördüm ki birçok insan burada ameliyat olmuştu ve de hepsi mutluydu. Sistina Oftalmologia ekibi ameliyat öncesi ve sonrası bana harika davrandılar. Benimle çok ilgilendiler. Benim daha rahat etmem için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ameliyat sonrası hayatım her anlamda değişti. Sanki yeniden doğmuş gibiyim. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина Офталмологија. Штеди секој ден само во Тинекс од 16 ноември до 6 декември. Салама полико од Цекин 85 денари, павлака мегле 2+1 подарок 44 денари, сет маслиново масло плюс оцет балсамико 249 денари, маслинки екошар 116 денари, вино мерлот од Сковин 172 денара, таблети за машинско перење садови финиш 739 денари, вкупна заштеда 478 денари. Тинекс, секој ден со вас. Здравието нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрастните. Земете G132 плюс натурал и имајте долг и здрав живот.
Јас успеав, следете ме. Толку сум среќен што те имам, ти благодарам, а благодарам значи мерси. Мерси. Задоволство е да се избира од уникатна колекција на најпрефината чоколада. Мерси е моето благодарам. Мерси за тоа што си ти. İnternette araştırırken gördüm ki birçok insan burada ameliyat olmuştu ve de hepsi mutluydu. Sistina Oftalmologia ekibi ameliyat öncesi ve sonrası bana harika davrandılar. Benimle çok ilgilendiler. Benim daha rahat etmem için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ameliyat sonrası hayatım her anlamda değişti. Sanki yeniden doğmuş gibiyim. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина Офталмологија. Јас сум Роса. Доаѓам од највисоките планински врвови и бистри извори, каде планината ги допира облаците. Се раѓам со секое утро, кристално чиста и јасна, природно избалансирана, ниско минерална, создадена за секој ден и секој член од семејството. Роса, свежена од највисоките извори. Кога имате грип, не можете да изберете кревето да дојде кај вас, но со Фармагрип можете да изберете како, кога и каде да се ослободите од симптомите. Фармагрип, кесички и капсули, Унафарм, во соработка со Симфа. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот. Консултирайте се со вашиот лекар или фармацевт. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа ревизија, нов рамковен договор или преглед на досега сработеното и спроведеното од Охридскиот договор е темата на вечерашната анализа. Гости во 24 вести се Алберт Мусли, аналитичар, Бранко Гировски, новинар. Господине Гировски, дали е дојдено времето за федерализација? Според вас, и треба ли на Македонија нов уставен подредок? Не, според моето мислење, никогаш и не било време за такво нешто. Имено, јас имам став, се надевам дека ќе имам и можност да аргументи да приложам кон ставот, дека федералистичкото уредување не е добро решение за Македонија од повеќе причини, од историски, од цивилизацијски, од економски причини. Но, сакам да го потенцирам следново. Тоа, дека федерализацијата не е решение, мора да се брани сериозно со аргументи, кои што јас се обидувам, а не со тезата ние сме унитарна држава и забрането е да бидеме било што друго. Тоа не е аргумент. Тоа е аргументум баколинум, аргумент на ластегарката. Тоа е недозволиво во една сериозна политичка дебата. Дотуку повеќе што треба да се знае дека федералистичкото искуство и федералистичката идеја, ако така може да се каже, на овој простор е прилично стара. Прво, сегашна независна Македонија потекнува од федерација. Се осамостои од една федерација во која имаше 5 деценисто искуство на заедничко живење. Во 91 година, кога се создаваше државата, албанците не гласаа за уставот и организираа нешто што беше наречено референдум за политичка и територијална автономија на албанците во Македонија. Власта не го призна како легитимен, тие тврдеа дека е.
Потоа, како дел од политичкиот фолклор се создаде приказната за Илирида. Војната во 2001 година не беше интифада, како во Палестина, не беше ослободителна војна за ослободување на цела една држава денешна како во Косово, туку беше објективно обид на вооружени групи да запоседнат известна територија, а тоа се прави кога сакате да формирате некакви единици на под контрола, кантони, САО 1, САО 2 и така натаму. Излегуваат такви идеи денеска и тоа од власта. Пазете, на Балканот денеска, во бивша Југославија, постои една федерација, значи имаме искуство непосредно до нас, тоа е Федерацијата на Босна и Херцеговина. Ќе ве потсетам, Босна и Херцеговина во бивша Југославија беше земјата со најголем индустријски напредок и со најмногу мешани бракови. Значи, не постоеше помисла дека таму ќе избие најкрвавата војна, која потоа заврши од сите 4 југословенски војни, таа беше најкрвава, мислам дека околу 200.000 жртви и така натаму, и таа заврши со формирање на федерација на една тотално нефункционална федерација, каква што е денеска Босна и Херцеговина, и тоа е причината основна поради која таму нема решение за поредокот и поради која Босна сама по себе, Босна во која некогаш имало фирми како Енергоинвест, тебе пак ќе речем на помладите, тоа не мора ништо да им значи. Меѓутоа, ако секој што има над 50 години знае што биле какви гиганти биле тоа. Значи, ние имаме искуство, имаме допир со такви искуства и поради тоа ја разбирам дека кај дел од граѓанството, кај дел од политичарите, кај дел особено од фолклористите во политиката, постои идеја дека ако се поделиме во да речем во две федерални единици или можеби повеќе, нели? Можеби ќе биде подобро. И тоа е легитимно да се зборува со тие луѓе на таа тема, односно да се прашаат што конкретно значи. Значи, сите што зборуваат, особено овие спинерите на и ова пропагандистичка багра денеска што се обидува да се наметне во јавниот дискурс, ако ги прашаат тие луѓе добро, кажат што тоа значи федерализација? Дали ако има предлог да се, не знам, зајакне децентрализацијата во земјата, ако е воопшто тоа можно, мислам дека не е можно, дали е тоа децентрализација, федерализација, пардон, дали јас се залагам, како да ви кажам, за една отворена дебата на тоа прашање. Значи, ако се договориме, ако бараме да се зголеми застапеноста на албанците во политиката, или ако некој рече зошто да не биде премиер, председател на собрание, министер, председател на држава албанец, и ако некој мене ми каже тоа е федерација, ја ќе му кажам извини, ти нешто поима немаш федерација. Тоа е несериозно ниво на дебатирање. Тоа се решенија кои можеби би кореспондирале со она што се обида се создаде после рамковниот договор. Пазете, рамковниот договор ја дефинира Македонија како унитарна држава со проширени права на албанската етничка заедница, со изедначување по статусот. Може би некој несреќен, меѓутоа и македонците и албанците се еднакво дефинирани како етнички заедници. Сеќавате на тие дефиниции, порано едните беа народи, другите беа народности, па националности, па малцинство и така натаму. Значи се направи некакво изедначување, но тоа реално не е федеративно уредување. Федерација е држава во која многу работи се поделени меѓу федералните единици. И јас би сакал за тоа да разговарам. Дали е тоа реално, дали е тоа одрживо? Мојата теза е дека една таква поделба на ресурси, на граници, на се што обично се дели, по принципот, например, на поделбата и меѓу Косово и Србија. Таму имаме проблеми на поделба на ресурсите, на електрани, на струја, на воопшто на човечки ресурси и така натаму. Тоа се многу сериозни прашања кои во Македонија, според моето мислење, ја не сум адвокат на македонците, тоа го кажувам на своето мислење, е неодржлив проект и непотребен проект. Господин Муслиу, ова прашање, истото прашање за вас, меѓутоа само сакам да го дополнам дека додека се отвараат овие дебати, додека се случува, излезе се погласно се зборува најавата, дури беше протолкувана како закана од ДУИ, така беше брифингот од ДУИ, дека доколку не се спроведе договорот од Пржино, ДУИ ќе ги стави
етничките барања на маса, меѓу кои заедници, албански заедници по системот на Косово, Србија, во северозападниот дел на Македонија, односно собрание на албански заедници во северозападниот дел на Македонија. Прво, некој вид на собрание кај нас за економски прашања и по закон може да се организира. Значи, единици на локална самоуправа може да се организираат во поголеми ентитети за прашања од заеднички интерес, шуми, води, економија, не знам тие што. Така да не е тоа исклучено од законската можност. Ја би имал еден друг пристап. Кај нас нема политичка партија кај албанците која го бара гласот од народот и која промовира. Ама они го брифира како територијално здружување на територијално, ама не, тоа е согласно закон за локална самоуправа. Имаат право да се здружуваат не за политички теми, туку за економски. Добро, заканата беше од политички аспект. Значи не можам ја за политичките спинови да кажам. Јас треба да кажам дека кај нас немал никогаш пристап од спротивната страна. Значи, прво, нема политичка партија кај албанците кај нас која во својата програма промовира федерализација на Македонија поради овие причини. Значи, таква нема. Нит па има кај македонците партија која е за несоработка со албанците, а дел од политичкиот така фолклор се тие изјави, тоа е дел од нивната политичка стратегија за придобивка на гласови. Кај нас, значи, и федерациите има разни модели. Има тенденција, например, Американската федерација од првиот ден на своето настанување има тенденција на централизирање на некои своји функции. Значи, Американската федерација пред 200 години и сега не е иста. Сега има многу повеќе централизирани функции него што имала пред 200 години. Добро, ДПА бараше нели нов рамковен договор, дводомен парламент. Значи не е тоа двоен буџет и така натаму. Англичаните имаат дводомен парламент. Ни дводомниот парламент не е рефлексија на федерализацијата, е друг модел на внатрешно организирање. Дводомниот парламент е меанизам за оневозможување на мајоризација. Значи има такви случаеви. Ние го имаме Бадинтер. Ние го имаме Бадинтер само во парламентот. Го немаме во другите институции. Значи 2001 ја мислам дека геројски се сеќава дека и формирањето на владата, буџетот нели беа дел од преговорите за донесување со Бадинтер. Ние имаме на пример не законска категорија, значи и неуставна категорија, значи не дефинирана по устав, него во секоја влада има албанска и македонска политичка партија. Тоа не е дефинирано ни по закон ни по устав. Но се предпоставува дека со овој начин на политичко организирање во Македонија, со оваа реалност, тоа е неминовност. Ама може да се случи тоа и да не биде така, но верувам дека ако тоа се случи, веднаш ќе имате реакција на албанските политички партии, ќе барат менување на уставот и тоа да се вметне као уставна категорија. Кај мене нормалниот разговор би подразбирал ако има најави за Сметате ли дека треба да се менува уставниот? Ја мислам дека во моментот некои односи треба да се регулираат. Мислам нарочно во начинот на функционирање на влада. Ми имаме нон-стоп кај нив дебати во парламентот, нарочно од опозицијските партии, нарочно од албанските, дека јавните добра не се делат на адекватен начин, дека тука има арбитрарност или мајоризација. Поголемиот партнер ги зема парите, на помалиот му дава колку што сака, а не колку што му следува. Значи, има прашања кои се отворени, кои треба да се регулираат. Има прашања кои кај нас и целото општество не може со нив да се бави. Например, потребата да биде председател албанец или председател на парламент или премиер. Кај нас има сериозна дебата дали министерот за внатрешни или за финансии или шефот на тајните служби може да биде албанец. Не можете вие да очекувате во едно општество кој има вакви дебати да тоа биде општо прифатено од сите. За еден млад албански економист е нелогично и неприфатливо некој да му каже ти дечко или ти девојче не може да бидеш министер за финансии затоа што си албанец. Па сега не може ова општество цело и ова цела општествена дебата да се исклучува себе си. Да вика за тема за министер за внатрешни и за финансии може да разговараме дали може да биде албанец или не, али во унитарноста сите сме заедно. Значи кај нас треба сериозно да се развие капацитетот за дебата. Дали сме ние спремни да влеземе во фаза на федерализација? Мислам дека не е реално дел од политичкиот дискурс. Тоа може да биде дел од политичките спинови, дел од препукувањата, од напаѓањата еден со друг. Но кај нас има сериозни проблеми кои треба да се решаваат, а не верувам дека тие ќе се решат со пакетот федерализација или конфедерализација. Ама кој министерско место ќе го добија било кој партнер во власта зависи од преговорите за формирање коалиција и од моќта условно или можноста или капацитетот
на партнерот да се избори за тие места во преговорите. Ама системот кај нас е поставен на, значи, на Али такви Ахмет основи. имаше 153.000 гласа на последните избори. Да. Проблемот на Алберт Зошто не сакна да... Не, сакам да кажам дека кај нас работите се поставени по етнички заедници и тие се реалност. А владата функционира по друг закон кој тие заедници не ги признава. Парламентот функционира врз основа на Бадинтер. За прашање кои се од интерес на заедниците, таму се гласа со двојно мнозинство, така да не е тоа нешто. Ја немаме таа дихотомија што ти кажува сега. Ти велиш вака. Ти раскажуваш, скицираш една претпоставена држава, дефинирана во Уставот, во рамковниот договор, во, да речем, најкреативното, најпозитивното читање на рамковниот договор, што мене ми е блиско. Јас тоа не го кривам. И од друга страна, велиш, имаме власт која не функционира по тоа, туку форсира етнички поделби. Не, тоа го нема. Овој вториот дел го немаме. Не реков дека власта функционира и промовира етнички поделби. Ја сакам да кажам дека политичарите кои се дел од власта секогаш промовирале етнички поделби, но тоа било во предизборието. Затоа што истите политичари кои генерираат или сакаат етничка поделба, па функционираат мултиетнички во секој случај. Едногласно поминуваат на влада одлука. Грбот Не, тоа не е спорно. Велиме вака, децентрализацијата, односно зголемена надлежност на општините или на едно тело кое би се нарекло Совет на општини некаде, што навистина законот не забранува, има законски можности, не мора ништо да се менува, може утре да се формира такво тело, ако постои интерес, ќе реши некакви проблеми. Не, никакви проблеми нема да реши. Ова е строго централизирана држава. Жестоко. И тоа е проблем не на албанците, не само на албанците, туку и на македонците, и поголем е наш проблем за оно колку што сме повеќе. Не сме многу, ама колку сме толку повеќе поголем проблем на сите општини. И сега не функционира или било кој од овие други прашања што ние ги покренуваме. Например, прашањето на неравномерната распределба на јавните фондови. Вие имате ситуација во која еден град како Скопје потроши, се разбира, не се виновни Скопјани, нити се виновни, не сме виновни ни ја и Алберт, виновна е таа власт која вели дека сме, самата кажува тама дека се лудаци, дека трошат за чоколади и така натаму, повеќе од половина милиарда евра за глупости реални, а имаме градови, не е само албански, македонски, но ете еден голем конгломерат, како Тетово и општината кој пати за вода. И пати за други проблеми. Јас неодамна имав летото кога беа ние трагедии во Шипковица, имав интервју со Теута Арифи, таа е моја и лична пријателка, и ја прашам, за колку пари станува збор? Станува збор за 10, 20, 30, 40 милиона евра. Значи збориме за такви суми. Пазете, ние денеска зборуваме за вртоглави суми, за стотици милиони евра во државата, а вамо патиме. Тоа не е прашање на концепт, тоа е прашање на арамилак и на плячка. И сега треба да седнат, по мое, овие што се на власт, велам, што го спроведуваат рамковниот договор 9 години, при што и едните и другите, значи и ВМРО, ДПМН и ДУИ, на разни избори, локални, председателски, парламентарни, вонредни, полувонредни и така натаму, постојано го обновуваат својот легитимитет. Ако ги прашат луѓето, дуите ќе речат, народот за нас гласа. Зашо гласа народот за вас? Ќе речат, тоа што го спроведуваме рамковниот договор. Што е спроведување на рамковниот договор? Сите во администрација да работат. Што поише луѓе таму имаме, толку е повеќе спроведување на рамковниот договор. Тоа е, како да кажам, тоа е упропастување на државата. И тоа е џабе рамковен договор. Значи, легитимитет, сакам да кажам, само нешто да додам на многу ова. Многу пошто многу малку време имаме, сакам јазикот да го фатим. Ја мислам дека кај нашите политички елити што повеќе меанизми, checks and balances и вментуваш дека они ќе бидат поспремни на компромис. Ја те разбирам дека тие треба седнат да се договорат, но моделот на владење, начинот на функционирање на влада е начин на колективитет со мнозинство. Значи таму ќе ти дадат колку што ќе сакаат у крајна линија или колку ќе можеш да искамчиш. Значи нема меанизам кој тоа го штити. Јас знам дека децентрализацијата е добра за сите општини, но верувам дека е малце подобра за тие општини кои се
со владеачката партија, а малце помалце со општините кои не се со владеачката партија. Мислиш да биде интерво влада? Нешто, идеја која што... Не, ја мислам дека за одредени... И дуи ја пушти ја као мислам пробен дека за балон, одредени... некој Ермира Мехмет. И не се овие работи тајни, ни прв пат чуени. Значи, ја мислам дека за одредени работи, например, као буџет, као формирана влада, треба да има дополнителни меhanizmi, затоа што искуството не учи дека тоа не функционира само џентлменски, тоа функционира со уцени, со држење резерви, со поканување на други. Значи, и тие албански политички партии се рефлексија на волјата на народот. Значи, не може тоа да се игнорира и да се користи меhanizam кој тоа не го прифаќа. Значи, меhanizmот на формирање на влада е мнозински меhanizam. Имате 63 пратеника, вие формирате влада. Кај нас можат разни крајности да се случат, кој што у Германија левите и десните се споја, кај нас може утре да се каже, ќе формираме влада на ВМРО и на СДСМ. И што имаме? Ние реално имаме отварен на можност на нов проблем. Тоа сакам да кажам, дека имање меhanizmi кои ги тераат нашите политичари да седнат, да направат компромис, но да има законска обврска за тоа, сигурно дека некои тензии ќе ги намали, затоа што мора да прават компромис. Ја не можам да очекувам дека во иднина ќе имаме преседател кој во кампања, што побалансирани се значи власта и опозицијата кај Македонскиот блок, ќе изе во кампања со напади, затоа што ќе му требаат тие гласови. Значи компромисот некогаш треба да се изнуди од тие. Али Ахмет, изјавата да чуеме. Би го заокружиле неприкосновеното право за еднаквост на двете најголеми заедници во Македонија, албанците и македонците, и се до затворањето на целиот процес на независноста на Косово, при што би требало да бидат признаени од сите меѓународни организации, вклучувајќи ги и Обединетите нации, со Албанија која е во мир, стабилност и просперитет, како и економски напредок, која што е зачлената во НАТО и да работи што е можно повеќе да станат дел од обединета Европска Унија и целиот Западен Балкан да биде таму каде што му е местото, во НАТО и Европската Унија. На почетокот ова е последна изјава од саботата, од денот конференцијата Свечената академија за денот на албанското знаме. Ахмети вели време македонците и албанците да се изедначат во Македонија. Предпоставувам имаш и такви разговори од внатре брифинзи, дебатите дека да се тргне тоа 20% и дека најмногу се однесува на јазикот? Не, Ахмети ни кажа дека е време за избори. Тоа е неговата изјава. Инаку време е нешто да се направи 9 години сега. Му текна дека е време за нешто, зашто не беше време пред 3 години, пред 4 години, така таму. Проблемот е, како да ви кажам, ние имаме незатворени прашања, различни читања, прашањето за јазикот, например. Сакам да го начинам. Меѓутоа, прашањето е колку на тие теми им приоѓаме со мотив и искрена желба да ги решиме, а колку всушност ги третираме само колку заради привлекување на избирачи, заради маркетинг, заради корупција на гласачите, нели, на душите на гласачите. И ќе ви кажам еден пример за тоа. Кога се беше рамковниот договор, кога се договара, се кавга, јазичното прашање беше од клучните теми. Па приказната мора и во Струмица на албански се збори да се учи, па не знам, овие не мора, вамо, таму се направи една општа гужва пред гол, што вика, нели, една бучава на место дебата, и некако тоа заврши со овие решенија од рамковниот договор, после што, барем во Скопје, беше јасно, дека треба да се воведат, нели, двојазичност. Јас живеам во еден дел кој може би во иднина ќе биде, нели, како што вика, ако вие победат фолклористиве, ќе биде кантон, нели, во дел од годината во Маткалама, општина Сарај, тоа треба да биде еден кантон, претпоставам, или дел од кантонот, и таму одеднаш тогаш никна покрај патот табла двојазична долна матка, на албански матка е поштме. И ние дојдовме, се возиме, интересно ние, го гледаме тоа, викаме, па добро, не смета, не знам, луѓето разговараат, би ги се така. Верувате, после 2 дена ја најдовме таа табла, фрлена во тревата, бидејќи некому би требала шипката да се ја земе за нешто. Значи, видите, за тие прашања, за Седине потребна е нешто повеќе од тендерска коалиција,
Потребно е повеќе од желба само да се победи на избори, потребна е посветеност на една кауза која ќе биде на општо добро на сите. И сега, треба ли да се подкрене нивото на албанскиот јазик? Како се подкрене нивото на албанскиот јазик? Да се унапреди како што вели Али Ахмити, да биде целосен официјален на ниво на цела територија. Тој по дефиниција е официјален на нивото на целата територија. Прашањето е како тој концепт, што јас го нарекувам во мојата колумна билингвална федерација, Да. ние во тоа е една да речам еден опис на решенијата од рамковниот договор што на многу мои пријатели не им се допаѓа, ама мислам дека ако по нешто ние сме федерација, денеска реално сме во попрашање на билингвалноста на државата. И ние го имаме како општ концепт. Прашањето е што имплементацијата на тој концепт е практична работа. Треба некој да преведува, треба се трошат пари, треба некој да објасни како тоа ќе се спроведе, како ќе да спроведеме во струмица на вистина билингвалноста е сериозно прашање. Во моментов е плично нерешливо. Ако е тоа така, господин Мусли, завршуваме, уште многу кратко време имаме. Зошто тогаш закон за употреба на јазиците, па измени на закон за употреба на јазиците каде што министрите ќе се обраќаат нели во собрание на албански, се уште не се председава во амандманот 5, тој најспорниот што експерти правни го читаат различно, дека нели друг јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните е службен јазик и неговото писмо, како што е определено со овој член? Како што се определи со законника. И тука се јавуваат споровите. Затоа што го регулира со закон. Вика унапредување на јазикот на ниво на официјален, ако веќе е официјален. Он по устав се дефинира као службен јазик. Сега за практичното користење, тука има милион проблеми, заврзлами, тука сме користеле информации од други искуства, можам да ви кажам дека во Канада тоа ги кошта 0,1% на буџетот. Не, значи тезите се испревртени. Кај нас не е проблем дали според мене политичарите ќе имаат законската можност да го користат тоа право или не, кога тоа таму не е направено, не вика у Охридскиот рамковен договор, политичарите и политичките представници на албанците може да го користат албанскиот јазик. Практичноста на тоа треба да се земе као приоритетна работа. Граѓаните албанци во Македонија, таа уставна одредба неретко не можат да ја аплицираат, а кај нас целата политичка дебата се врти околу комисиите, владата и така натаму. Што е препораката во однос на јазикот? Ја мислам дека препораката во однос на јазикот ќе има и правно образложение за членот 5 на Уставот и од друга страна ќе има и практични примери или предлози како тоа да се имплементира, да не биде натовар на буџетот во толку голем обем. Ви кажав, во Канада тоа кошта 0,1 и таму е двојазична на цела територија со многу покомплицирана процедура него не нови уставни измени? Не. Мислам дека тука не се предвидени нови уставни. И да ви кажам искуство на Косово, например. Мора да се извинувам, се извинувам. Затоа што ќе ни исклучат. Не, таму е двојазична во целата територија, а не се користи. Но сепак никому не му смета да има табли на два јазика и во 100% албански заедници. Ви благодарам што бевте гости во 24 анализа. Фала ви. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Пријатно.